Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски и денес ја повика власта да го прифати предлогот според кој уставните измени во Македонија ќе се направат според хрватски модел. Еве го моделот. Излезете, кажете, го прифаќате или не го прифаќате. Јас не би сакал да верувам дека една ваква проевропска влада, која што ја сочинува ДУИ и малцинскиот партнер СДСМ, ќе го загрози европскиот пат на Македонија, кога веќе имаме предлог на маса, кој што еве ние како ВМРО-ДПМНЕ го прифаќаме, и да изградиме консензус околу ова прашање, хрватскиот модел, како што е во хрватскиот устав, така да го имплементираме во македонскиот устав. На прашањето кога ќе го достави предлогот, Мицковски одговори: Предлогот ќе се достави тогаш кога ќе му дојде времето. Прво треба да имаме иницијатива со која што ќе се утврди потребата за отварање на уставот. Кога таа иницијатива ќе го добие потребниот број гласови во парламентот, тогаш веќе ние можеме да зборуваме за предлози. До тогаш сето ова е политизирање. Нема никаква врска со суштината. Во однос на одлуката на Уставен суд со кој се овозможува покачување на платите на функционерите за 78 на сто, Мицковски со следниот став. Нието е во намалување на коефициентите за сложеност на работните места. Тука е во овој момент. Е, па еве, ако имаме поддршката од јавноста, ние ќе го предложиме. Не е тоа, тоа е најмал проблем. Јас ви кажувам, загрижен сум дека ако ние го предложиме, ќе биде одбиено. Не, немаме ние проблем да го предложиме.